одредени луѓе кои што се блиски на власта, само да ви покажам. Ова е договорот за користење на пасишта на фирмата Natural Food Дојал, фирма која што е блиска на новинарот кој што ја брани со сите сили и власта, ја напаѓа опозицијата, Миленко Неделковски. Тоа негова фирма или По тековната состојба се гледа која е фирмата Natural Food, кој е таму снимач. Има и фирма Wonder International која што фигурира како основач на Natural Food, а кај што на денешен ден покажува дека управител е Миленко. Овој договор, со овој договор од 2009 година, тој се обврзал, он добива 186 хектари пасишта, за кои што треба да, па тоа е околу еден рид, 25 фудбалски игралишта, да имат представа гледачите на Нова ТВ. 186 хектари за 25 фудбалски игралишта, и на кое што треба да има 744 грла кози, односно овци. На денешен ден, нека проверат во Агенцијата за храна и ветерина, да видиме колку има регистрирано. Започнува со 60, односно од 60 меѓу 80 грла, денес да има 130, 131 грло. А каде се до 744? Мака мачат сточарите да дојдат, вистинските сточари, до парче земја, до пасишта.